Издавачката дејност на Универзитет Гоце Делчев и на секоја академија е најобемниот сегмент. Сегмент кој што ги вклучува сите алки од високото образование, почнувајќи од настава, наука, издавање на дипломи, сертификати, што значи се што се работи на академијата завршува во издавачка дејност. За 11 години постоење на Универзитет Гоце Делчев, денес имаме чест и задоволство да го промовираме деветиот поред каталог на изданија. Минатата година промовиравме каталог на изданија кој што ги сублимираше сите до тогашни изданија и всушност со минато годишниот каталог на изданија дадовме белег на едно деценијско постоење на универзитетот. Меѓутоа и оваа година традицијата продолжува. Го имаме за оваа година деветиот каталог на изданија, кој што ги содржи сите изданија кои што биле публикувани од минатиот патронен празник до оваа година. И можам да се пофалам дека издавачката дејност во последните години бележи и како добар напредок. Електронската библиотека последните години се обогатува за околу стотина електронски учебници и учебни помагала. Овој каталог содржи вкупно 152 изданија, од кои што 37 учебници, 60 скрипти, практикуми, околу 14 периодични изданија, така да можеме да се пофалиме со тоа што е сработено во минатата година. Еве како што знаете, денешниот настан, освен што ќе е промотивен за каталогот на изданија, ќе има и донација од професорот Тодор Кралев, почесен професор Емедритус, кој што е во пензија, ќе ги донира своите 200 книги, научни трудови, научни за користење на библиотеката во Штип и за студентите на Универзитетот во Штип. Со денешниот настан, каде се промовира каталогот на изданија за 2017-2018 година, официјално почнува прославата на 11 години УГД, иначе во текот на месец март имавме ние многу активности со кои се обележуваше денот на Универзитетот 27 март, меѓутоа реков од денес со промоцијата на каталогот на изданијата и со промоцијата на доктори на науки кои докторирале во учебната 2017-2018 година се некои обележувања кои ќе дадат печат, да кажеме, на овој ден на основањето на универзитетот. Иначе главната манифестација Свечната академија утре во 12 саат во мултимедијалниот центар на економскиот факултет при универзитетот и се надеваме дека ќе бидете присутни таму и таму ќе слушнете пораките кои како универзитет имаме да ги дадеме до јавноста во Република Македонија кои се несуваат на она што значи универзитет, она што значи високо образование. Мислам дека ќе имате добра прилика да слушнете нешто кој малце може би отскокнува од некои други кажувања. Меѓутоа, сепак, генерално гледано, универзитетот за 11 години добро се развива, добро ја промовира својата активност и мислам дека произведува квалитетно образование и квалитетни студенти и мислам дека доволно добро се одолжува на обштената заедница за тоа што е формиран универзитет и мислам дека граѓаните од Република Македонија имаат корист од постојањето на овој универзитет. Ние имаме едно од подобрите издавачки дејности во универзитетите во Република Македонија и со тоа се гордееме. И мислам дека ова е еден многу важен атрибут за постојањето на универзитетот, тоа е сепак изданијата на нашите учебници и на учебните помагала и на што значи да кажеме учебникарство на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Со оваа година имаме енормен голем број изданија кои поминуваат сигурно 500 броја, кои студентите бесплатно ги користат овие учебници. И мислам дека е една од подобрите библиотеки на универзитетите во Република Македонија и мислам дека оваа пракса треба да продолжи и понатаму. Со уште така поголем број на изданија, во секој случај со зајакнат квалитет на изданијата, бидејќи во основа квалитетот е поважна работа отколку бројот на изданијата, и затоа мислам дека периодот кој следува ќе се осврне малце повеќе за она што значи квалитет на ова изданија. Акредитацијата на студиски програми за докторски студии е процес кој се движи на универзитетот и во некои моменти ги имаме повеќе кандидати, во некои моменти ги имаме помалку. Имајќи во предвид дека студирањето на докторски студии трае малце подолго околу 5 години, и тоа е нормално да на година излегуваат по неколку кандидати, бидејќи во спротивно кои излегуваат малце поголем број на кандидати, се поставува прашањето дали има и потреба од толку голем број на кандидати, имајќи предвид дека сепак ова е образование кое треба да се одликува со врвни истражувања, со врвен квалитет и мислам дека бројот не треба да биде тој што го одредува квалитетот на она што се произведува на универзитетот. Јас полго време се бавам со софтверско инженерство и во последно време, последните 4 до 5 години, активно се бавам со системи за медицински надзор. Докторатот конкретно се однесува на имплементација на модел во клинички и вон клинички услови
за далечинско следење на пациенти со помош на мобилните уреди кои што сите ги имаме во нашите джебови. Сметам дека е еден модел кој што во иднина многу би се користел, посебно во делот на истражувањата во медицината, бидејќи овозможува проток на податоци од огромен број на центри во исто време кои што би се сливале во еден центар и би се обработувале автоматски, што мислам дека за многу болести и за многу медицински случаеви кои што се наоѓаат во некои планински места, во некои не продорни места, каде што интернетот сепак го имаме насекаде, со помош на сателит, нели, можеме да одредиме диагноза, можеме да направиме една канализирана комуникација помеѓу лекар и пациент на далечина, без при тоа да употребуваме дополнителни финансиски средства. Да, јас направив две или три веќе модели на две или три компоненти на техничка документација. Во преговори сум со неколку фирми. Генерално тој процес се одвива под менторство на професор доктор Коста Митрински од Финки, науким, каде што работен дел од докторатот во неговата лабораторија за екоинформатика. Докторатот е интернет базирано управување на системи, специализирано за винари, управување на далечина, кој се следи процесот на ферментација, се следат сите параметри, во соработка со големите компании во Кавадарци, знаете, тоа е неспо тиквишки регион, и го решаваме проблемот со добивање на максимален квалитет на виното за најкратко време во строго контролирани услови.